Значи, сѐ почнало од Џинот. Јордан Хаџиконстантинов, учителот кој пишувал драмолетки. Кои претставуваат само драмски обиди, но се многу значајни за нас. Потоа патот го отвораат Молеров и Чернодрински и авторите на битовите драми, а потоа... А потоа, со чашолевата вејка на ветрот се создава македонската модерна драма. Кај некои автори од овој период можеме да препознаеме многу важни влијанија од светските драмски трендови, како, на пример, кај Богомил Ѓузел. Да. Како знаеш? Истражував и читав. Богомил Ѓузел во својата драма „Алексијада“ ја внесува стилската постапка што примарно ќе ја креира како травестија познатиот англиски драматичар Том Стопард. Но, имаме и други примери како Горан Стефановски. Своите драми ги создава како оригинални модернистички драми, во кои се забележува посветата и на своите учители, и на светските мајстори на драмското писмо, од Шекспир до Бекет, од англиските моралитети до Пинтер. И Дејан Дуковски, како најпреведуван македонски автор, создава драмско писмо што го предводи трендот на In Your Face театарот, препознаен по драмите на Сара Кейн. Ти навистина си решен да станеш драмски автор.